И оваа година, во пресрет на 2019 година и одбележување на новогодишните празници, повторно традиционално во општина Куманово, како што е редот, значи, назначуваме најдобар полицаец и најдобар оруженикар во општина Куманово. Во однос на пристигнатите барања од страна на полициска станица од општа надлежност во Куманово и од страна на противпожарна служба, имам чест, значи, да денеска во мое лично име и во име на граѓаните на општина Куманово им врачам награди на најдобрите помеѓу најдобрите, и тоа господинот Аслан Ети, полициски службеник во полициска станица за безбедност при сообраќајот при СВР Куманово, за најдобар полицаец за 2018 година, и пожарникарот Сашо Илиевски, кој што е член на територијална противпожарна единица во Куманово. Воедно ја користам оваа прилика да се заблагодарам за сите ваши активности, за вашата доследност во службата, но исто така да се заблагодарам и на сите ваши колеги и припадници на органите кои што ги претставувате, бидејќи вашите секојдневни работни задачи, покрај тоа што имаат еден хуман аспект, првенствено се поврзани со голем број на безбедносни предизвици. Куманово е една од најбезбедните општини. Куманово е општина која што знае да се справи со сите предизвици. Граѓаните на општина Куманово, благодарејќи на вас, се чувствуваат побезбедно. Заедно сакаме да работиме на тој план и да постигнуваме уште поголеми резултати и општина Куманово, граѓаните на општина Куманово го препознаваат тоа. Исто така ја користам оваа прилика да ја информирам јавноста дека во периодот кој што помина, во месец декември, од страна на општина Куманово, за прв пат по 18 години е извршена јавна набавка за опремување на територијална противпожарна единица и набавени се професионални униформи за пожарникари, кои што ќе ги презентираме на јавноста во после новогодишните празници. Уште еднаш ви честитам на изборот и ви посакувам да продолжите со поголеми успеси и напредување во вашата кариера. Благодарам.